Иако некои може нема да се согласат, невера важи за најмоќниот и најбрз електричен автомобил во светот. Да биде така се грижат четирите водено-ладени електромотора со вкупно 1914 коњски сили и 2360 њутон-метри вртежен момент. Тоа гарантира фантастични перформанси, забрзување до 100 километри на час за 1,85 секунди, а до 300 за само 9,3 секунди. Висока е и максималната брзина од 412 километри на час, што ќе може да ја испробаат 150-те купувачи кои подготвени да платат по 2 милиона евра, веќе го пополнија редот за него. Молскавичните карактеристики Невера ги контролира со мноштво иновативни технологии кои Мате Римац и неговата екипа ги развиваат десетина години. Основајќи ја компанијата како 21-годишно момче, овој млад Хрват сега е партнер на Порше и Хјундај, кои имаат акции во Римац автомобили, а соработува и со Астон Мартин, Кёнигсег, Јагуар, Сеат, Пининфарина и други. И не само тоа, на добар пат е неговата компанија да стане сопственик на Бугати. Гледајќи ја Невера, мора да кажеме дека сите успеси се заслужени. Добро избалансиран во секој поглед, овој електричен автомобил има потенцијал да ги смени правилата на игра во овој сегмент и да го подигне нивото на стандардите и за другите. Во тоа ќе помогнат и полуавтономните можности кои ги обезбедуваат лидарот, шесте радари, осумте камери и 12-те ултразвучни сензори. Може да го стартува само сопственикот, а иновативните батерии од 120 киловат часа ќе обезбедат до 550 километри автономија.